Што подразбирате вие по слобода на изразувањето, медиумски слободи и активизам? За нас, како новинари и како медиуми, слободата на изразувањето е кислород. Значи, тоа е необходна состојка во околината околу нас, за да воопшто можеме да преживееме. Имало периоди кога сме преживувале и во поприлично отсутство на кислород, нели? Таков беше период во последната декада. И тоа ја роди потребата со еден посериозен активизам, со борба, да речам, и самите да се потрудиме да се избориме за ова основно човеково право, покрив фактот што нели основни човекови права се подразбираат, односно се стекнуваат со самото раѓање. Тие во едно демократско општество тие треба да бидат веќе корпус на стекнати права. За жал не имавме период во кога тоа право ни беше одземено и со еден силен граѓански активизам мислам дека успеавме да се бориме. Не знам колку се изборивме, но нешто постигнавме во целиот овој период. На кој начин ги поддржувате или можете да ги поддржите слободата на изразувањето, медиумските слободи и активизм? Ние сме новинари. Тоа е нашата основна професија. И најдобриот начин тоа да го правиме, единствениот всушност начин тоа да го правиме, односно да ја поддржуваме слободата на изразување е всушност да ја практицираме секојдневно. За нас тоа значи секојдневна борба и секојдневен предизвик, бидејќи слободата, како што велат, нели, не е дадена, таа е зададена и битката за нејзино освојување за нас почнува секој утро во редакцијата, кога ќе дојдеме на работните места и кога се обидуваме да произведеме весник, содржини на вебсетовите или друг тип на производ. Според тоа, нашиот залог во ова обштествена акција за повеќе слобода на изразување и за повеќе слобода воопшто, се мери буквално секој ден со нашите успеси или неуспеси. Така што за нас тоа практично ние тоа е секојдневна работа, секојдневен дел од секојдневниот живот. За некои други, од чија подршка исто така многу зависиме, тоа може би е некаква дополнителна задача, акција, но би апелирал сите обществени, да речем, ентитети, субјекти и така натаму, да сватат дека борбата за слободно изразување е дел од нивната социјална одговорност, дел од одговорноста кон ово општество за да тоа биде пермисивно, демократско, што послободно и така подобро за сите. Дали вие се соочувате со притисоци од политичарите и бизнис центрите на МОКТА и како се справувате со нив? Притисоци имало секогаш и јас очекувам дека и во иднина до крајот на мојата политичка, ова новинарска кариера, која е и политичка, ете направив една фридовска грешка на свој начин, дека ќе се соочувам со таков тип на притисоци, тие доаѓаат од разни страни, понекогаш што страната на противникот, од тој што всушност има реална сила и моќ да ви ја одземе слободата, и тоа е нешто што особено се случуваше во последната деценија, нешто што јас не го очекував лично, бидејќи предходно во периодот на транзицијата на медиумите ние поминавме една сериозна тешка битка да тргнеме од период на едноумни медиуми па да дојдеме до плурализам во медиумите, нели? Тоа беше нашата уствари битка, тоа беше битката на мојата младост. Јас не очекував дека ќе дојдеме во ситуација да повторно биеме некакви стари, еднаш добиени битки. Но тоа се случуваше. За жал, тоа се случува понекогаш и како така наречен пријателски оган,
odnosno како притисоци кои доаѓаат условно речено од нашата страна, нели во наводници, од страната која уводно се бори за истата кауза, бидејќи насекаде постојат луѓе кои не разбираат дека слободата подразбира и слобода да се критикува и да речам да се критикуваат и луѓето со кои споделуваат иста кауза, и слобода се дебатира и со тој што те мрази, па дури и слобода, односно обврска, да се почитува и слободата на некој и да претера, да ја помине црвената линија, да зборува со јазик на омраза, да направи некакви постапки кои не се дозволени, а сепак тоа да се издржи и што се вели нели по старски на книга, да се врати со книга. Тоа е тешка обврска за луѓето, но таа е неизбежна ако сакаме да воспоставиме еден систем сушност на слободи во општеството. За крај, кои се вашите препораки како да се одбранат слободата на изразувањето, медиумските слободи и активизмот? Најважната препорака е да сватиме дека медиумските слободи, граѓанскиот активизам, слободата воопшто, значи, не може да биде борба само на избрани поединци, кои поради некакви причини се задолжени да ја бијат, или може би привилегирани, поддржани од странски фондации, од не знам какви извори, да ја бијат таа битка, туку тоа мора да биде борба поставена на една широка обществена основа. Мојата препорака е сите субјекти, значи зборувам, стопанските субјекти, политичките субјекти, обичните граѓани, сите да, ке сите се развие свесноста дека ако во државата нема слобода на изразување, ако нема слободни медиуми, ако нема демократски слободи, ако не постои граѓански активизам, ако не постојат индивидуални слободи и поединци кои се борат за својата кауза, макар да тоа во нашата мисла да е најлошата кауза на светот, тогаш всушност општеството во својата основа е гнило. И на крајот тоа ќе се одрази и врз она што нели не се јаде, врз нашето чувство дека сме неслободни, но и врз она што се јаде, врз економијата, врз бизнисот и кратко. Неслучено, неслободните обштества во принцип се и сиромашни обштества, во кои владеат диктатури, во кои луѓе се убиваат, во кои владе обштествен, тотален обштествен хаос. И затоа мора да се свати дека социјалната одговорност за оваа битка лежи на сите, а не само на избрани поединци.